Прилепската општа болница добива нов современ апарат за видеоелектроенцефалографија за одделението за детски болести. Апаратот, кој е донација од компанијата ВИК, е во вредност од над 25.000 евра и досега го имаше само на Скопската клиника за педијатрија и во некои од приватните болници во земјава. Со оваа донација, Општата болница во Прилеп дополнително го зацврстува своето водство во областа на педијатриската неврологија во југозападниот регион на Македонија и го потврдува својот континуиран стремеж за унапредување на здравствените услуги за најмладите пациенти. За оваа метода и за овие испитувања имаме докторка, субспецијалист, педијатар, невролог, која е обучена за оваа метода. Според докторката која ќе работи со овој најсофистициран апарат од реномираниот бренд Натус, неговата набавка ќе биде од непроценлива полза за точна и брза дијагноза кај најмалите пациенти, вклучително и на оние со епилепсија. Станува збор за современ апарат, современ видео ЕЕГ систем, кој што овозможува попрецизна дијагноза, затоа што добиваме синхронизирано снимање во реално време на мозочната електрична активност и на клиничките манифестации, односно на однесувањето на детето. Овој апарат има можности за кардиореспираторно следење, што исто така е многу важно за сеопфатна дијагноза. Од германската компанија ВИК пак, како општествено одговорна компанија и донатор, велат дека нивната заложба за поквалитетно здравство на македонските граѓани, во случајов на најмалите, ќе продолжи и во иднина. This is why we are super committed. Во ВИК сме посветени како семеен бизнис да направиме сѐ што е во наша моќ и можност за да дадеме поддршка онаму каде што ги имаме лоцирано нашите операции. За вредната донација се заблагодари и градоначалникот Борче Јовчевски, кој потсети дека компанијата ВИК и во изминатите години имала повеќе донации, најчесто наменети за најмалите жители, исто како што е и втората денешна донација од инвентар за една детска градинка во градот.